Горан Јосифовски Џемо беше најсреќниот на водици во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово. За него ова е прво скокање по Светиот Крст. 39 годишниот Горан посака здравје и радост за сите граѓани. Јас сум Горан Јосифовски Џемо, за прв пат скокам по Крстот и оваа година ја го фатих. Што значи тоа за тебе? Очекуваме радост, среќа, здравје. Митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф одслужи празнична архиерејска литургија, а во дворот на црквата изврши чин на водосвет и спуштање на осветениот крст. На празникот беа присутни министерот за внатрешни работи Наќе Чулев и пратеникот Владко Ѓорчев. Соборниот храм беше преполн со верници, кои во голем број го одбележија празникот Богојавление водици.